Во Македонија нема мајмунски сипаници, ама здравствениот систем сака да се подготви за нив. Комисијата за заразни болести ќе бара од Светската здравствена организација да ја обезбеди тестови за откривање на болеста, но и лекарства доколку постојат. Институтот за јавно здравје уште минатата недела стапи во контакти со Светската здравствена организација да се обезбедат посебни диагностички китови за диагностицирање на мајмунските сипаници. Тоа е преку PCR тестирање, меѓутоа се посебни китови кои што треба да се набават. Така да тоа е веќе во процедура да се обезбеди. Исто така, во преговори со и во контакти со Светската здравствена организација се разговара и за набавка на терапевските терапиите кои што може да бидат земени во предвид, а тоа се, знаете, вакцините и тековиримат, оној лек кој што е специфичен за мајмунските сипаници. Следење, скрининг, диагностика и третман за мајмунските сипаници е главниот предизвик кој Комисијата за заразни болести го има пред себе доколку се појави епидемија во земјава. Сепак оттаму смируваат дека пандемијата која се јавува во светот со мајмунски сипаници не се шири како што тоа беше во случајот со коронавирусот. Решението за тоа дали е точна диагностиката лежи во PCR тестирањето, оние китови кои што ги спомнав и кои што треба да бидат достапни во наредниот период и кај нас. Системот би требало да биде наскоро целосно функционален за тоа да може да се справиме со евентуална епидемија од овие. Меѓутоа, повторно ќе кажам, тоа не значи дека ова епидемија или овие неколку случаи, стотина случаи кои се во светот, треба да бидат земени како паралела на онаа пандемија која што ни е се уште актуелна со COVID. Во меѓувреме, од комисијата информираат дека ширењето на коронавирусот во земјава е на ниско ниво, а најново е тоа што за на операција на пациентите нема да им требаат PCR тестови. Комисијата дала препорака тие да се укинат, а на нивно место во здравствените установи да се користат брзи тестови.